Во тек е изградбата на мостот на река Мавровица во населбата Долни Ливади. Обилните врнежи и високиот водостој на реката во февруари минатата година предизвика поткопување на темелите и уривање на мостната конструкција. Ова донесе дополнителни проблеми за жителите во населбата, вели градоначалникот на општина Свети Николе Зоран Тасев, но ние превзедовме активности за целосна реконструкција на мостот и решавање на проблемот. Ние интензивно почнавме да работиме на проблематиката дека мостот треба да се санира од два аспекта. Првиот е безбедносен аспект на веќе спаднатиот мост и вториот е комуникацискиот аспект, затоа што се сопрена комуникацијата во тој дел и нормалниот проток на луѓе и стока, нели, од едниот на другиот крај на градот. Иако имаме мост само на 100 метри подолу, сепак имаме куќи и населба. Изработката на проектот и обезбедувањето на финансиите одзеде време, вели Тасев, но сепак упорноста и истрајноста се исплати. Благодарение на парите од Европската унија, кои што се дадени преку UNDP, мисијата на UNDP ја спроведува целокупната тендерска постапка и целокупната постапка за избор на изведувач. Се избра изведувач, тоа е фирмата Промонтинг од Скопје. За наша среќа, значи, ние баравме само да ни се санира мостот. Покрај изградбата на новиот мост е предвидено и обнова на речното корито пред и после мостот во должина од 170 метри. Стручните служби, значи, кои што разговаравме, дадоа предлог и од нивна страна беше исто така прифатено да имаме уредување и на речното корито во вкупна должина од 170 метри. 70 метри пред мостот и 100 метри после мостот, значи комплетно уредување на ова, со тоа што ќе се, прво сам мостот ќе биде добро заштитен, значи нема да имаме на оваа најкритична точка опасност од излевање и поплави, опфатот на водите ќе биде во рамките на речното корито, значи ќе се собира целокупната вода и мостот ќе ја прифаќа. На задоволство на граѓаните од овој дел на градот, до месец март идната година се очекува да биде реализиран овој проект, потенцира градоначалникот Тасев.